Започнува модно шоу на студентите на Технолошко-техничкиот факултет при УГД. Под менторство на нивната професорка Сања Ристески, студентите ќе се представат со модели инспирирани од текстилниот отпад. Преку едно атипично модно представување, ќе се прикаже нивната идеја и инспирација за една колекција која покрај естетската димензија нуди и една поинаква перцепција на уметничко представување, преку кое се поставува прашањето дали ние сакаме да останеме запаметени како луѓе кои живееле во ерата на отпадот и, за жал, не направиле ништо за тоа да се промени.